не живте опашката, потера да ни е зад петици. Оти ако не фатат, тебе дома ке те вратат, а мене, либо ми за глава ке ме скратат. Е, козина, ети тоа постоело. Ајде, набрзо ке си го види стариот газда. А и мене ке ми тропне некој грош во едучки од джеб. Ајде, ајде, мрдни, мрдни. Абе, ама, аман бе, брат. Рогузино човечка, ајде станувај. Грчиш како цела армија. Абе, прибрат ми ме брбушко човеколик. Абе, што си се накрнал толку рано како петол за колење? Да ти кажам, една дума ме мачи и затоа не можам да заспијам. Се прашувам, брат, зошто јас и ти сме бездомници? Тоа се прашувам. Кога сум сонет името, не знам како не бе. Циле се викаш на галено трендафил и кога ти ја матна мен на поглавата, сега ми ја прекина думата. Што сакав да кажам, мајка? Да, зошто ние двајцата немаме куќа? А? Затоа што не можеме да се договориме? Ти сакаш да ја градиме од озгора. Надолу јас од озгора нагоре. Е, затоа. Убав е денот денеска за да се збогатиме без работа. Лежи, лебу за те јанам. Браво. Ами да здружиме пари, јас мој, ти твој пари. И да направиме сделка. Ама без мајмунлаци. Имам 10 гроша во десниот чорап. Ако имаш ти 20, ќе се заортачиме пола-пола. Ама сега рековме без мајмунлаци. Јас 5, ти 5. Да ви дам. Едно. Ај. Аре. Од еден ист човек купувам, на 10 други препродавам. Сега од некаде ќе се долеч като и пусти дудук. О, газда прчо, ти ја носам билка, не може да бекне без тебе. Пет гроши. Па толку ти чини стравот што си ја украл. Ај, не се мурти, ти паѓа цената. Тај барем 7, ако си од мајка роден. Ти ќе иземеш 15? На, 6. Оди смешаја со другите. После ќе се напијаме ракијичка. Ни лук јал, ни лук мирисал. Така ќе речем и на потреджиите. Сети ќе каде и да се, ќе ми ја фата трагата. Ако ми падне враце, ќе го издупчам со вилава, лево или десно. Море брза рамија, како сенка се вовлече во дворот. Толкава коза како игла украде. Десно. Не бе десно, десно е селото. Ќе одиме лево, тој ќе бега преку шуми и планини. Лево и ќе го настигнеме. Таква козичка бела како снег ќе ја препознаа меѓу јадници. Ајде десно, ајде. Брат, ми текна идеја, голема идеја. Ќе скопаме една дупка. Ќе собереме полноглавци и ќе ги ставиме во дупката, да се размножуваат, да пораснат во жаби и ќе продаваме жаби. Чешел имаш? Мара. Абе, немам чешел, ама имам огледалци. Дај. Ама да знаеш, ич не си го. Кристина, ау, види колку сум крт. Ау! А, брат, а камења да собереме и да изградиме воденица на Суарека? Не ти се допаѓа? Не. А да му кажеме некому дека рекава е наша и да му ја продадеме? Немаш ти мозок за големи сделки, бе.
Јас ќе речам и ќе пресечам. Епа, пресечи јо тој зелникот замислен. Умрев за јадење. Многу ти е, јако мезе во късна прчу, стомакот ме заболе. А и ракијава ти е тенка, како бурето да си го мијел. Дудук, на подарен конј заби не се брајат. Туку цел месец помина, а ти уште си на слобода. Затворот не го бива без тебе, бе. Муцко безобразна. Следниот да ми го кажеш и покажеш што ги ја купи белка. Туку потрджиите ме гонат и веки ми се на трагот. Спасувај газ да прачу. Дај три гроша, ке измислам приказка дека си ми роднина. Е, многу е. Ајде, дај два. И дека си чесен и праведен. О, муа бетчи! Да не видов те еден како бега со бела коза. Ора, киджи, джапнете по една и за негова душа, оти ќе го обесиме. Ова е честно село. Ај вравината му. Само скот дирка под тук плот. Остроим реков. Ангас да прачам. Ние од Сабајле се натрескавме. Не гледаме ни црна коза, ни вол со три пара рогови. Тактички ги одалечувам. Проштевајте и с Богом, газда Прчо. И тебе и на непознатијов, што ми е многу сомнителен. Како ти име тебе, кога јазикот ти е остар како жилет? Кумот знае и доста е. Ајде секој е добро и да си го најдете загубеното магаре. Коза, коза. А сепак да провериме штавата на домакинов, а? Стоп. За тоа треба дозвола. Со три печати од општина. Оре, баш се ситив. Во штавана имам една остра вила за бесрамници како вас. Марш, брај! Сиптер! Ке ве кутнам со поедна тупаница во линја едни. Тебе не бидува. Ко празна водените си. Само татара. Ајде, направи нешто. Превземи нешто. Нели се договоривме до утре дека треба да се збогатиме. Чукни ја малку таа тимбата. Абе, кога чукнам, ќе ми испане само джумк. Чуку, ти си мисли нешто, че си поглупав. Јас вака мислам. Козари да се сториме. Тревата е без пари, козите ќе пасат и ќе добиеме млеко. После ќе го продаваме. Цу Господ напред за две недели. Едно јато кози ќе имаме. Абе, стадо се вели, стадо. Јато, да ти ја исклука тоа пиперницата. Ајде. Може, за кова компиру? Тоа е. Се плашиш да не ти ги изедам сите компири? Абе, како што си ламјосана, и си да те сакам на трпеза. Што мислиш, колку пари имаме да си купим една коза? Не. Или да си пазариме како што си пазарува Дудук, а? А, не. Не, ќе одиме ќе си купиме чесно од кај газда Прчо. Не. Тој има едно јато кози. Абе, стадо! Стадо. И лупи го тоа компирот. Ке бапнеш некој жар. Аман бре, не луѓе, каква е оваа едучија? Од памет ми извадивте. Од памет? Ти си имал памет, како кокошка джунжле. Или ке те пуштим, или ке окркаш тапов. Зини и кажи дали нашата белка е кај оној Прчо. Дам го драм еден општински стап, а? Браке, другари, роднини ке ви речам. Па Прчо е чист како сол за радосница. Јас и тој сме најчестите луѓе на светот. Е, прашајте слободно. Каква белка? Неговите кози се црни и шарени. Не разбрав како те викаат. А, кому знае, доста е. Хајде.
8 грошей, вика ми за дом раз. 19 грошей. То е моја цена, а може и погоре, а? Ни 100 пари повеќе од 7. Ха? Не, чекај. Се пишнувам. 6. 12 грошей. 10. Ајде. Што се сиживче? Бојата за белка од мене бакшиш. Што се чудите? Не е велик ден за вапцање јајца, ама белка мора малку да се прошара. Против уроци. Не ја носиме на бензисување, току на пасање. Прибрав. Брав му ги парите. Брав му ги парите. Абе, срцето ми боли кога треба да давам пари. Овде вака, знаеш, како меч крапа. Знаеш? На. Уше две. Почекайте тука. И честито. Купивте високо млечно грло. Ти реков? Ей, бе, брат, бе. Цепеница една. Сега може да се каже дека сме имотни. Море дрво за свирче. До вечер од белка ќе измолзене литру млеко. Ей. От тоа не бидува пита кашкавал. Не бидува пита кашкавал, ама можеме да почнеме со урда. Ама и со една ракатка урда, па не може да се оди на пазу. Абе, белка ни е много оба. Може не да спариме со некој прц, ќе ни роди 7 козни. Истина, како ти текна, бе, алал да ти е. И брат, после тие ќе пораснат во големи млечни кози и паси, молзи, паси, молзи, паси, молзи и така ќе заработиме пари и ќе станеме богати и ќе можеме да си направиме куќа, брат. Так, така? Ама ќе ја градиме од озола нагоре, како што јас ти рекам. Не, пак па твое. Ќе изградиме од дозгора назоле. И сус. Е, ти сус, од озола нагоре. Е, не. Некако не го слушам звонењето на белка. Белка! Срекен пат, козари! А ти, Шаренка, си ми како златен рудник. Па и доволно се познаваме, зашто да те вода. Ајде, ќе ми трчкаш, еко, утре преди. Ајде, ајде! Да ми скиснат мустаците, ако сите заедно не бркаме една коза. Моја. Нашава, нашава. Моја. Нашава. И ничија друга. Е, исплашивте сега, ќе палка поридиштава, како ти во казал. Ако, ако, таму е порно. Овде врие од препродавачи, краци и шмеќари. А вие, коза бркавте? Јас мислев заја. Јас не знам како. Се знае кого го чешат джепот. Давај парите ваму. Ше ме гледаш мене, бе, будала? Твоја штета, моја загуба. Еве ти, на, шипак, ако собирате чај од шипинки. Е, сега се гледа кој има долги ајдузки прсти.
Мора, ако ти акна беден камен по глава. Ако те удрам јас тебе се камен по глава. Жити, мајка, кажи ми го името, бе, ќе пукнам од мака ако не ми го кажеш името. Кумот знае. Доста. Белке! Не враќај се, Белке! Некогаш ние луѓето сме поголеми ајвани од ајваните. Джабеле бојадачи, а рами расипикуј.